Понудата за цената по која струјата ќе ја продава на универзалниот снабдувач Евана Хоум, ЕСМА ќе ја достави утре на последниот ден од тендерот распишан на 1 јуни. А да ЕСМА достави до влада пресметки и предлози во однос на цената и количините, пошто владата треба на затворена седница да донесе одлука со препорачена цена и количина, која ќе биде доставена до ЕСМА. Согласно одлуката, ЕСМА во затворена понуда ќе аплицира на повикот на Евана Хоум. Информираат од ЕСМА. Оваа понуда е клучна за сите, бидејќи ЕСМА има најголемо учество во формирањето на крајната цена на струјата. Во очекување на понудите на ЕСМА, а потоа и одлуката на регулаторна, граѓаните веќе прават своји калкулации за тоа колку од јули струјата ќе поскапи. Па најмалку 15-20%, без контрола е тоа, без контрола. Сигурно за 30%. Цената на електричната енергија е далеку поевтина од домашните капацитети за разлика од оноа што се купува на слободниот пазар. Цената што сега ја плаќаме за електричната енергија изнесува 41 евро за мегават час. Оваа цена беше понудена од ЕСМА на петиот тендер на Евана Хоум за јануари-јуни и беше за 13,6% повисока од понудата за периодот јули-декември 2021 година. Во меѓувреме, цената на слободниот пазар скокна неколку кратно, па во обид да се заштитат потрошувачите, но и да се намали потрошувачката, регулаторна најава и воведување на тарифно плаќање на струјата. Висината на блоковите се уште не е конечно утврдена.